Неколкумина газди на текстилни фирми од регионот гласно размислуваат предупредувачки да ги затворат фирмите на одредено време. На нивниот последен заеднички состанок тие беа револтирани, зашто се повисоките давачки кон државата и работниците, намалената продуктивност и ниските цени од странските партнери на нивните фирми им носат клуч за затварање. Иако оваа радикална идеја некои од текстилците ја премолчаа, коментар за неа имаше од првиот човек на кластерот. Тоа веќе е одлука на сите членки. Како ќе решат сите членки, ние како мислам представници на кластерот ќе мораме да го тоа пласираме. Меѓутоа би требало на некој начин да се најде некоја солуција затоа што веќе подолго време состојбите во текстилот не се најсјајни. Ова размислување значи дека оганот сега гори кај газдите, кои итно треба да бараат начин како да издржат, а за нив излезот би бил следниот. Субвенционирање на извозот заради високиот, мислам фиксниот курс на еврото. Имате во делот на должината на работното време, односно паузата да не биде неплатена, него да не влезе во работното време. Замрзнувањето на придонесите добра, мислам, мерка, може би малку закаснета. Дали и кога некои од нивните барања ќе бидат имплементирани во работата е неизвестно, но дека се ќе остане како досега е тешко да се верува. Во ова, според нашите информации, налесно ќе биде времето за пауза, која досега на работниците им беше платено, во иднина да не се плаќа. Ова според нивните калкулации за фирмите ќе биде големо олеснување, бидејќи месечно тие ќе добијат 1,5 дневница. Од друга страна, тоа за работниците ќе значи половина час продолжено работно време и пореметување на долгогодишната дневна динамика. Како нова ќе реагираат работниците, нивните синдикати и владата останува да се види, но веројатно по изборите во април.